Во рок од месец и половина на повеќе локации во Струмица ќе бидат поставени шест нови уреди за следење на состојбата со воздухот, со што градот ќе располага со вкупно 12 мерни уреди. Ова е предвидено со договорот што Општина Струмица го склучи со скопската компанија Smart Flow, која беше избрана како најповолен понудувач на јавната набавка за воспоставување локална мрежа за мониторинг на загадувањето на воздухот на територијата на општината. Набавката на мерните уреди е едно од барањата што локалните екоактивисти преку протести ги испратија до институциите, барајќи да се преземат итни мерки против аерозагадувањето. Екоактивистите бараат стратешко разместување на новите мерни станици низ градот, за да може полесно да се следи текот на загадувањето, односно да се лоцираат потенцијалните загадувачи. Вкупната вредност на договорот за набавка на нови мерни уреди изнесува околу 16.000 евра. Екоактивистите од Струмица бараат зголемување и на бројот на инспектори за животна средина, набавка на дрон за лоцирање на загадувачите, но и камери на сите места каде се создаваат диви депонии. Во текот на зимските месеци загадувањето во Струмица беше со големи пикови, што го ставаше на мапата најзагадени градови, не само во државата, туку и во Европа.